Повеќе од половината кои вчера беа изведени пред судија на предходна постапка за настаните од 27 април добија притвор. 13 од нив ќе поминат 30 дена во притворското одделение во Шутка, а 6 добија домашен притвор. 12 лица се уште се недостапни за полицијата. Екс-директорот на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков, дел од организаторите на протестите за заедничка Македонија Богдан Илиевски и Игор Дурловски, се помеѓу лицата кои веќе се во притвор. Истата мерка која ја бараше обвинителството за организиран криминал и корупција, судија на претходна постапка ја определи за поранишниот вработен во Агенцијата за разузнавање Мунир Пипик, кој е и обвинет од ЦЈО во предметот Титаник, потоа екс-обезбедувачот на поранешниот директор на УБК Оливер Радулов, но и началникот од МВР Душко Лазаров исто така одат во притвор. Неговиот адвокат рече дека веќе поднел жалба до апелација за определената мерка, но и се пожали на, како што рече, двојни аршини на судиите. Повторно постои двоен аршин при одредување на притвор. Значи, и покрај тоа што цело време дававме критики и ние, и експерти правни, и прибе, и сите конкретно за притворот, да речеме за досегашниот начин на работа на нели судиите, од вчера, од денеска гледаме дека повторно има определен двоен аршин. За некого е куќен притвор, за некого е ова притвор ефективен во Шутка, а за исти или приближно исти обвинувања. Од тоа сме незадоволни, затоа понесовме жалба. Режисерот Борис Дамовски и актерот Владо Јовановски се во домашен притвор. Адвокатите кои дорано утринава ја чека одлуката на судиите најавија дека ќе се жалат на определените мерки. За шестмината пратеници Крсто Муковски, Сашо Василевски, Љубен Арнаудов, Јохан Дарчоловски, Љупчо Димовски и Жаклина Пешевска, кривичниот суд информира дека ќе одлучува откако ќе се изјасни собраниската комисија. За лицата кои се опфатени во предлогот, а во моментот извршуваат функција пратеник во собранието, судијата на претходна постапка ќе пристапи кон одлучување по предлогот на обвинителството, откако ќе биде одлучено побарањето на судот испратено до председателот на собранието, додека за останатите лица кои се опфатени во предлогот, а не беа спроведени пред судијата на претходна постапка, судот се уште нема добиено известие за причините поради кои не е постапено по наредбите за нивно приведување. Обвинителството за организиран криминал и корупција во истражна постапка побара спроведување на 36 лица пред судија на претходна постапка, барајќи притвор за сите, ги сомничи за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста.